Одделението за управни работи во следниот период ќе работи во две смени. Одделението во Велес и уште во седум други градови ќе работат од 8:30 до 20 часот. Новото работно време започна да се применува од вчера, а заклучно со 31 август годинава. Истото се однесува за добивањето лични документи, лична карта, пасош, возачка дозвола. Од Министерството за внатрешни работи велат дека измените се поради зголемениот обем на работа во овој период. Целта според надлежните е да се излезе во пресрет на граѓаните при поднесените барања. Издавање на меѓународни возачки дозволи, податокот за проверка на прекршочна санкција, забрана за управување на моторно возило во возачката дозвола на барателот, ќе може да се обезбеди покрај во подрачните единици на Одделот за граѓански работи и во овластените правни лица за вршење на технички преглед, каде што има упатено работник од Министерството, стои во соопштението на МВР. Во текот на двете смени, потенцираат надлежните, граѓаните имаат можност да поднесуваат барања и да им се издава и уверение за државјанство на Република Македонија.